Механизацијата на водостопанство Брегалница деновиве започна со расчистување и санација на левиот магистрален канал со цел да го способи за дистрибуција на вода за наводнување. Оваа активност, која е од исклучително значење за земјоделците од населените места кои гравитираат кон наводнителниот објект, доаѓа по повеќегодишно нефункционирање, поради што земјоделските површини во подплачковичките села во периоди на суша трпеа сериозни последици и намалено производство. Какви ефекти ќе донесе способувањето на каналот за наводнување од изјавата на градоначалникот на Општина Зрновци Блаже Станков? Јас очекувам дека за неколку месеци целосно ќе биде овој канал исчистен и оставен во функција. Значи, овој канал е предвиден исто така да бидат санирани обштетувањата, исто така, значи, дел да се попари од секундарната мрежа, така да очекувам дека до крајот на годината целосно ќе биде реконструиран, за да може од следната година, значи, целосно да биде ставен во функција, се со цел да можат, значи, граѓаните од овие населени места да се бават успешно со земјоделската дејност. Каналот не беше во функција, доваѓаше до село Мородбиц, меѓутоа и тука, значи, со прекратување. Значи, досега точно баш поради тие причини што каналот не беше во функција, значи тие мора да се бават со житарици, иако е познато дека житарицата не е, значи, профитабилна, меѓутоа, значи, со сето ова ќе можат да ги обавуваат и другите култури, да ги одгледуваат како што се градинарските култури и останатите други, значи, земјоделски култури кои што се многу подоходовни. Поради обемноста на работата и должината на магистралниот канал, овде ќе се работи подолг период, што значи дека водата од акумулацијата Калиманци низ водоснабдителниот канал ќе протече на стартот на следната наводнителна сезона. Тоа значи дека неколку илјади хектари земјоделски површини ќе можат да сметаат на вода од хидросистемот Брегалница, што ќе има возможи по големо и по сигурно производство.